Во големата пазарна понуда на зеленчукови производи свое место од не толку одамна има и за нас релативно непознатата бриселска зелка или прокелј. Оваа култура се уште има срамежливо место и третман кој не го заслужува со оглед на неговите специфики. Не, никогаш. А зашо не знам? Па редко. Убави се, квалитетни се, но редко го користам. Не користам. Освен тоа што луѓето не се запознати со прокелјот, многу малку земјоделци се занимаваат со негово производство. Прокелјот е зимска култура, иначе расадуваат со расад. Расадот се саде некаде околу 15 до 20 јули, а расадува се прикајано на август. Значи зимска култура е тоа. Иначе е сродство на зелката или на келјо. Е стварно квалитетен, не прскано ништо, 80 денари, половин кило. Инаку, прокелјот е исклучително здраво растение. Поради својата содржина на витамин С и железо, спречува и подобрува случај на анемија со дефицит на железо, нерастворливите влакна обезбедуваат чувство на ситост, а помага да се елиминираат токсините и отпадоците од телото. Прокелјот или бриселската зелка датира од 19. век од Брисел, по што и го добил своето име. Нивна најголема примена може да се забележи во Холандија и во други региони од Европа. За разлика од прокелјот, стандардните за нашата кујна продукти и денес се купуваа, а ева и по кои цени. Портокал 40, јаболко 25, лимон 60 денари за килограм, марула 20 и зелка 40 денари за парче. Домат 120, банана 70, кроми 30, компир 35 и цвекло 40 денари за килограм.